Многу институции во локалната самоуправа и подрачни единици на централните институции се дискриминирани за една категорија граѓани на Тетово, иако се редовни даночни обврзници како и сите други. Лицата со посебни потреби може да влезат само во приземјето на општината, но не и на спратот каде се наоѓаат главните канцеларии на оваа институција. Пречки за оваа категорија граѓани има и во катастарот, Фондот за здравствено осигурување, Инвалидскиот пензискиот фонд, што директно ги погодува овие сограѓани, како и многу други институции. Ако некои граѓани од здравствени причини не можат да поминат скалите од 50 сантиметри, другите ги предизвикаме со скали и со пречки како овие овде. За барем на неколку минути да го доживеат тоа што некои граѓани го доживуваат во текот на целиот свој живот. Со оваа акција сакаме да докажеме дека никој нема супер сила и не може да биде над другите, иако три децении политиката има себичен пристап и нема создадено еднакви можности за сите граѓани. Физичките и здравствените пречки со кои се соочуваат многу сограѓани не смее да ги оспоруваме со други пречки кои ги создаваме при изградба на објекти, само според наше его и не размислувајќи за потребите на сите граѓани на праведен начин. Покрај централните и локалните институции, општината воедно треба да води сметка дека овие пречки се отстрануваат дури и при дополнување и за доделување на дозволите за колективно домување и други јавни објекти. Алијанса за Албанците, како и во многу други сфери и случаи, така и во овој случај, останува посветена на создавање општина за сите што ќе бидат во служба на граѓаните. Ние, како млади лица и како општински советници утре, ќе бидеме гласот на нашите сограѓани.